со оглед на историското и националното значење на денот на албанската азбука, кој во едно историско тешко време во градот Битола ги собра најеминентните патриоти и дејци на националното прашање о сите наши етнички територии, Сенатот на Државниот универзитет во Тетово на седницата одржана на 27 февруари 2014 година едногласно го усвои предлогот 22 ноември, денот на албанската азбука, да го прогласат за државен празник и во Република Албанија и во Република Косово. Со овој чин, вие и респективните влади ќе докажете за една соопфатна национална сензибилизација и ќе го почитувате скапоцената работа на нашите предци, кои не поштедиле ништо за доброто на идните генерации. Остануваме со надеж дека ќе го разгледате предлогот на Сенатот на Државниот универзитет во Тетово и истиот ќе го усвоите.